prašam za vlada tamo, ќе прашам зошто одел низ средби, зошто со господинот Ахмет и со господинот Села овде, а со господинот Касами во собрание. Тоа е на барање на господинот Касами? Не, така се договоривме, кога ги планиравме средбите, не можевме да кажеме кој каде може, со сите овие простори се на располагање. Навистина тоа не значи ништо. Ова не значи знаете дека, не, знаете дека јас сум ги посетил партиските простори на сите, потенцијални коалициони партнери, тие нашите, немаме предрасуди. Транспарентни сме, не се криеме, сакаме граѓаните да се информирани, час поскоро секоја информација да ја пласираме и веројатно убава е желбата на сите да ден поскоро Македонија објави новиот владин состав и новата програма на владата.